почитувани представници на медиумите. Вчера со едно кревање на рака, ВМРО ДПМН по вторпат губи Стив Наумов. Еден од најголемите македонски херои, кој се жртвуваше за слободна и независна Македонија. Стив Наумов го даде својот млад живот, за ние денес да имаме своја држава, своја татковина. Актуелната власт може само да сонува за придонесот кој тој го имаше во создавањето на македонската држава. ВМРО ДПМН го заработи најсрамното место во поновата македонска историја. Тие подмолно сакаат да го избришат ликот и делото на Стив Наумов, а во исто време да го величаат крвникот на македонскиот народ Тодор Александров. Овој историски геноцид ќе остане црно петно на Груевски и неговите послушници. Ние сме денес овде на улицата Стив Наумов, која за секогаш ќе остане Стив Наумов. На мостот со најскапата ограда ќе оставиме две негови фотографии. Тие се многу потресно сведоштво за огромната жртва која Стив Наумов ја дал за Македонија. На лажните патриоти од ВМРО ДПМН им порачуваме убаво да ги погледнат за да видат какво злосторство направија. Почитувани граѓани, нема потреба да ги менувате вашите лични исправи. Никој нема право да го прекројува македонскиот идентитет. Ова насилничка одлука на ВМРО ДПМН ќе трае само 9 месеци до локалните избори. После изборите истата ќе биде ревидирана. Благодарам. Таму каде што дебатата умира со ваква насилничка одлука, таму нема потреба од дебат. За вакви чинови дебатата треба да биде со народот. Народот кажа дека Стив Наумов не треба да биде тргнат од историјата. Народот кажа дека Тодор Александров не му е местото во македонската историја. Советник од ВМРО ДПМН рече дека го променили името на ова улица, го тргнали името на народниот херој Стив Наумов, затоа што наводно планираат на херојот да му дадат поголема улица во Скопје. Па тоа е едно срамно и смешно алиби, затоа што со аманманска интервенција, кога видоа какви се реакциите на граѓаните, се решија да предвидат улица повторно и за Стив Наумов. Ако веќе толку сакаат да го слушаат народот, тогаш нека го тргнат името на Тодор Александров, кој не заслужува да биде дел од македонската позитивна историја. Тој е дел од едно црно минато.